Башкога мислевме дека ќе се бавиме месец дена со ВМРО-ДПМН и ова што не е раскол, туку е своевидно, како да кажам, разединување меѓу Мицкоски и Груевски, затоа што за да биде раскол треба да има ивица по двете страни структури. Ние гледаме од едната страна структура, од другата страна го гледаме, како се вика, Никола Груевски и еден подкаст, што не може да биде структура. Значи, во секој случај, оно што го забележавме е дека најавениот раскол не се случи. Баш мислевме дека ќе се бавиме месец дена со тоа, СДСМ не претрка вчера и активира една тема за раскол Кајнив. Нивниот пратеник Мартин Костовски од Куманово, познат по тоа што веројатно ќе треба да иде некогаш во затвор, затоа што објави закон во службен бесник без да биде подпишан од председателот, без да помине таа процедура, уставни измени така помина, тоа е кривично дело за кое нема застарување, еден ден ќе треба да одговара овој човек, но дури да одговара, тој напиша на својот Facebook профил социјалдемократи, другари и другарки, или ќе се држиме сите заедно еден до друг, или ќе потонеме сите еден покрај друг. Време е за помирување и обединување. Ај прво една историска паралела, кога ја подпишале декларацијата за независност. Ова е анекдотално, мислам, нема доказ дека се случило. Наводно Бенджамин Франклин им рекол на сите, вика, на англиски, како беше фразата, или ќе се држиме сите заедно еден до друг, или ќе потонеме сите еден покрај друг. Е, значи, ова е некој, да, превод на таа фраза на англиски, или ќе се држиме заедно, на англиски тоа се вика ќе висиме заедно, hang together, така? Да. И Бенджамин Франклин подпишува тоа декларација за независност, вика, или ќе висиме нели заедно, или ќе висиме одделно. Сакај ќе да каже дека кралот Джордж нели ќе прати црвени мундири и ќе ги собера сите и ќе висат одделно, така? Ако не се држат заедно. Меѓутоа, нема никакви споредби. Мислам, тоа биле... Добро, Ивица. Нема никакви споредби. Мислам дека малку претера. Фразава ми се допаѓа. Претера сега да го споредиш. Фразава ми се допаѓа. Бенджамин Франклин со Мартин Костовски од Куманово. Фразава, сакам да кажем дека е копирана. Тоа е тоа. Мада не знаем, може би и Бенджамин Франклин би собирал подписи за заев да не си дава оставка. Нема теорија. Човекот бе не зафркавај. Бил единствен од колониите кој што бил член на Кралското учено друштво, што станало после, нели, таму академија во Британија. Бил симбол, бре, за тоа време. Мислам, нема никакво. Дека имаше во СДСМ перипети, има. Не, ама ај да разглобиме сега. Што се случува? Значи, повикува на единство. Тоа значи дека има не единство. Точно. Еве, правиме да почнеме од почетот. Да. Чим некој повикува на единство, значи има неединство. Како што би рекол ти, нели, штом се отвара со никогаш не сме биле посилни, јасно ти е. Дека... Добро, дјаволот ја одшегате. Имате проблем. Добро. Е се. Ајде. Има ова поише димензионираности. Првиот, условно кажано, раскол во СДСМ, односно разединување, е околу договорот со Бугарија. Таму имаме еден огромен диспаритет, една огромна разлика. Ставот на членството целосно се разликува од ставот на раководството. Зова со Бугарија, уставните измени, Бугари во устав. Знаеме сите дека таа политичка партија е изградена на антибугарски сентимент. Уште од време на комунизмот, па прелеано сето тоа во... Добро, не можеш да кажеш антибугарски сентимент, туку може да се каже дека е изградена на Втората светска војна и на организацијата која што беше во срцето на Втората светска војна. И која Втора светска војна имаше антибугарски момент. Добро. Затоа што македонскиот народ антифашистички, нели, пред се против да. Бугарската фашистичка окупација, да, на Македонија, најголем дел од нашата држава беше под
бугарска, како ви кажете, администрација. А ние викаме окупација. Е, сега. Има тука една огромна разлика, затоа што членовите на СДСМ, ова е веројатно единствената работа која не би ја проголтале, и сега Ковачевски и неговата свита им ја даваат да ја проголтаат. Тука е првиот диспаритет, тоа е диспаритетот на релација... Тоа е... Да, тоа е... раководство гласачи. Раководство гласачи, дополнително на сето тоа, еве, дури има тука и коментари, што старите членови на СДСМ се крајно незадоволни затоа што, како што велат самите, овде во коментарите кај Мартин можете и сами да прочитате, велат, нели, дека власта повеќе вработува ВМРовци од што докажани СДСМовци, односно бивши ВМРовци кои сега се продавале кај нив. Види, ова е фолклор. Да, стандардна приказна. Тоа е фолклор. Сега, и му велат, е, нели... добро е што ти, ви текна да. Сега, пред избори до година, еве да не повикаш на обединување. Значи, тоа е првата разлика. Првиот раскол е раководство членство. Тоа е најважен во секоја организација, но во наша анализа не е толку застапен, затоа што не е ни реално, како да кажам, повеќе ни интересираат оние политички актери. Е, сега. Како што Никола Груевски и Христијан Мицковски имаат, како се вика, еден судир, веќе подолго време надвор од очите на јавноста се одвива таков судир помеѓу Димитар Ковачевски, Миле Зечевич од една страна и Зоран Заев од друга страна. Што е разликата? Ај прво поголемиот судир. Што е, што е разликата во однос на тоа? Во однос на ВМРО-ДПМН. Разликата е во тоа што за разлика од Груевски, кој е на илјадници километри од овде, Зоран Заев навистина има структура. Некаква. Бил доскоро премиер, овие сите што се тамо сега, најголем дел од нив, ги измислил, кој бил Битичи пред Заев, кој бил Перо Костадинов пред Заев, кој бил ово или они пред Заев. Голем дел од тие што сега ги гледам. Славјанка Петровска, која била пред Заев, Бојан Маричич, кој бил пред Заев, во, во политичка да, смисла ама, збирам. Види, ама забораваш една друга работа. Забораваш дека партијата сега се помрдна во една друга насока, тој самиот ги повика да одат во друга насока. Така што не сум сигурен дека Заев има структура. Морам да видам искрен тука. Тука е, како нема структура, Љупче Николовски, кој во моментов е еден од најголемите теренски противници на... Чека, тоа не е структура. На Миле Зечевич. Како не министер е човекот? Ма еден, како беше, една Лостовичка не ја чу ни проблем. Ама добро, не еден, е се пример ти дадов, ама има повеќе. Добро, јап. Например, Љупче Николовски секојдневно на терен работи против Миле Зечевиќ и сака да го анулира неговото влијање во партијата. Тоа е факт. От каде бе ти овие информации од внатрешниот СДСМ? Па јас сум долгогодишен член на таа политичка партија сум бил. По идеологија сум лев либерал. После тоа. Добро, ајде. Значи, така што јас многу поприродно е да ги познавам приликите во СДСМ од приликите во ВМРО-ДПМН. Само наречени леви либерали до сега што сум запознал во Македонија сте ти и Свето Јаневски. Така што ова е, бога ми, силна екипа во најава. Па да, генерално господин Јаневски да. Се покажува како добар стопанственик со туги лозија. Што се? Лев либерализм? Не е тоа баш некој лев либерализм. Добро, види. Но, ајде да се Али, вратиме на ова. Да се вратиме на ова. Кој е поголемиот раскол? Има еден многу поголем раскол. Далеко подлабок раскол. Значи ова е... Расколч. Не, ова не знам што е. Добро. Мора да ти кажа. Значи, за да има раскол, убаво кажуваше, имаше ти едно прекрасно интервју со Љупчо Георгиевски, тој самиот кажа вик. Значи, борбата за суети е на ниво на борба за суети, дека не добија некој програмски... аспект. Аспект, некоја програмска црта, така? Да. Значи, тоа е моментот кога станува раскол. Значи, кога е борба за суети, тоа во секоја партија секој дневи, од кога ќе стана додека да легна, тоа прават меѓу себе, како во секоја организација. Тоа е и во компанија, тоа е и во школски двор, тоа е и на секаде. Природно е. Луѓето кога се заедно,
Посебно луѓето што се постојано заедно, меѓу себе имаат и разлики. Тие разлики се лични, вакви, онакви, и сето тоа е во некое движење. Добро, во некое зборување. Чека, свратим, доволно се инвертира. Кој е главниот раскол според тебе? Главниот раскол е ова што го прави Максим Димитриевски. Зато што тоа е тежок програмски раскол. Максим Димитриевски вели, вие не знам каде забегавте, јас го бранам асномското јадро на СДСМ. Ето е раскол. Да, зато што види, има јасна програмска црта. Имаше додуша и коментари кај Мартин Костовски, му велат, дел од членовите, вика, нема проблем, ќе се обединиме кога Максим Димитриевски ќе стане лидер на партија. Да, видиш тоа. Ама, дали ме разбереш, тоа сам да кажам? Тоа е. Ај се, кажи ми која е идеолошката црта на, ако има, ја не гледам, ево, пак ти кажам, не гледам, која е идеолошката црта на раскинот измеѓу Миле Зечевиќ, Димитар Ковачевски и Зоран Заев? Идеолошката црта. Еве, на сликата која беше на почеток од оваа емисија, едниот беше со бела ролка и одело, другиот беше како латиноамерикански наркос од Бронкс, и третиот беше во кожњак како трговец со половни возила од Егејска Македонија. Значи, види, расправија на тема во која кафана вечер ќе отидеме да не зазори, не е раскол. Добро, Ивица, тоа е моментот, знаеш, овие тројца. Каде е програмскиот раскол, еве, те прашувам? Види се, да бидеме искрени, во политиката никогаш не биле клучни програмските не, на крај расколи. Не. Во види, политиката секогаш биле клучни интересните расколи, односно... Така почнува. Односно, да бидам вака најпрецизен за нашите слушатели, во политиката најголеми расколи се расколите за пари. Не е така. Да се разберем. Раскол за пари завршува веднаш. Значи, ке за... се договорат, викаш. Значи, раскол за пари е лесен. Влијанието кое во овој момент го има насобрано господинот Вардарски. Добро. Објасни се, не знаат сите, не се делат. Миле Зечевиќ, кој себе се нарекува Вардарски. Значи, има едно огромно... има желба да биде главен кадровик во партијата, да биде главен носител на одлуките и главен советник на Ковачевски, како негов генерален секретар, кој што да биде. Он сака да биде тоа што своевремено е во време на Лјупчо била доста димовска. Еден лик со тоа ниво на политичко влијание. Се Лазе Китановски, времето се не заборава. И сега што е проблемот тука? Добро. Проблемот тука е што голем дел од овие структури кои во време на Заев, вакви или онакви, се бореле, биле во шарени револуции, во отпори, учествувале во или она, сега одбиваат да бидат контролирани од страна на Миле Зечевиќ, затоа што му викаат, Миле, додека ние сме се бореле за сега да може да бидеме, да ги ужујаме придобивките на на власта, ти си седел во управен одбор кај Орце Камчев. Не седи уште? Уште седи. Да. Во Стопанска банка АДБ тоа. А тој Орце Камчев нас ни го скрши СЈО, ни направи она, ова, ни направи она и така натаму. Познат, нели, сака да биде се, а не знам колку е близок до ВМРО. Не, ви се. Да помане, са да само водеше цели кампањи против него. Да бидеме искрени за Миле Зечевиќ, значи, секојаш кога биле тие, ајде, игранки, секојаш се цртал у прв ред, нели? Ти ги види, нели, оние спотоите. Значи, не е дека не учествал во тие работи. Ме прашуваат, кај се шишам? Јас се шишам, кај... Сега мислам, кај Максом ја отиде, Бербер. Беше познат социјалдемократ, еден од најпознатите социјалдемократи во Берберската фела. Ивица ме однесе кај него. И сега е социјалдемократ по убедување, но... А ке таскаво карпаш? Мислам дека има разидување со неговата тешко партија. И длабоко. Но, ајде, остави го се. Таско си е супер занетлија и кај него вратите се отворени за сите. Ве си видел кој све доаѓа таму. Разнобојно е. И од бизнес, и од етникуми, и од се и се што. И добар бербере. Но да го ставиме за најето сега.
да се вратиме. Значи, најкрупниот раскол е батали ги овие. Значи, пази. Најкрупниот раскол во СДСМ е околу тоа кој го има наследството на Асламска Македонија. А, Максим вели, вие го немате. Од икс причини. Највеќе ради ова со Бугарија. Но и други работи корупција. Ти пак на идеологија гледаш. Ама тоа е клучното. Ама... Нема раскол додека нема црта СДСМ, која што е програмска. СДСМ, да. Од моментот која во таа партија влегол, валјда не знам, Бранко Црвенковски, а тоа е многу одамна, таа партија си има скарано со идеолог. Не е така. Она може да впие се, СДСМ може да прифати се. Не е така. Не е така. Не е така. Кога ќе ти гласа 300.000, 496.000 луѓе гласа за СДСМ 2002 година. Не може 496.000 луѓе и еве сега, да се да гласат без да разговараме, да гласат, еве, актуелно е, се извинувам по социјалните мрежи, тоа што во ВМРО-ДПМНЕ на 20-та бивши лидери биле веќе, како да кажам, надвор од партијата. Значи, еве и во СДСМ. Петар Гошев како председател на СКМ-ПДП уште од тогаш не е во СДСМ, уште од 90. Да, така? Тоа е еден од првите расколи, може да се каже, да. Бранко Црвенковски како втор лидер на таа партија, еве го со замрзнато членство. Со замрзнато членство, не е ажуриран, значи веќе не е член на СДСМ. Радмила Шекеринска како трет, не, Бучковски, Владо исфрлен. Владо Бучковски исфрлен, па вратен, сега не му го знаеме статусот. Исфрлен е како вратен. Кога го вратија? Да, не го вратиле. Исфрлен. Него го исфрлија. Него го исфрлија. Значи, третиот лидер. Шекеринска кај е? На СДСМ. Шекеринска е... Па, она не е уште избркана, но е... Бледна ја нема. Е. Да. Во позадина. Значи, и Заев, нормално, е пендинг. Да. Да е еродира, да експлодира тој судир со него. Не знам каде го гледате. Каде го гледате Судиров меѓу Заев и Ковачев? Е, сега ќе ти кажам. Ајде, не. Има тебе, сега ќе земам една клиника. Добро. Скопје. Небитно која. Заев има инсталиран директор од неговиот роден добро град. Ме следиш? Ме следам и. Директорот со години прави бизнис комбинации со неговиот брат Вице. Доаѓа Ковачевски. Се обкружува со кадри од ДУИ, поранешни кадри од кога бил Ковачевски, нели, во ВМРО-ДПМНЕ, луѓе од што работеле тендери тогаш и така натаму. Не бил никој што во ВМРО-ДПМНЕ, тој бил секој што во СДСМ. Ај, се. Бил на бил екстремно близок со ВМРО-ДПМНЕ до снимене. Добро, ама со... не бил член бил од секој што во СДСМ. Па член бил, ама не го продолжувал баш членството во периодот. Не е така, член бил кога се Груевски е. Не спомнам. Да, и Хари тоа. Костов го прескокнавме и он веќе не е во СДСМ. Ама Хари Костов не бил никој. Не, не бил, да, он беше како. Не. Хари Костов, знаеш во која партија бил? Екс во социјалистички. Е, па така, да, сега, да си кажеме, нели. И мислам дека стилот на работење се уште му е тој. Да. Станува најниски каматни стапки, така натаму комерцијална банка е банка најблиску до народот. Чека се, ова ќе го наплатиш? Ке се обидам се. Согласувам со тебе, не дека не согласувам, ама... Значи, ке се... Не, и Стопанска е добра. Да, но комерцијална... Стамбен кредит е таму, но фирмата ми е... Стамбените кредити на комерцијално се нешто специјално, мора се каже. И не само стамбените и другите на комерцијални за фирми, само проблемот е потешко даваат. Ај се, чека да се вратиме на темата. Ајде, како дојде до тоа дека... Овие се во раскол. И се, Ковачевски сака да ги раскине тие бизнис врски на Заеви и да ги пренасочи на својата воденица. Он да прави пари. Шо има сега Вице да прави пари? Која одговорността, лошиот рейтинг, на радио го зборат Сабајле секоја, секоја Сабајле Ковачевски, не го зборат Заев, тој ја има одговорност, го има така и сака он да си ги... Добре, јас го зборам. Прави тие комбинации, не да ги прават Заеви. И нормално е дека... Нормално дека ќе ги прави се. Е, се. Но, овие од Струмица, тоа не го, го прифаќаат така. Они ви кажат, ние те ставивме тебе да водиш партија, а пари сакаме и ние да правиме. Ние сакаме да ги правиме парите. И понатаму. И тука доаѓа... Не си ти тука за парите. Апсолутно. Под прилика така изгледа тоа. А не, смешно ми е ова. Ама така е. Колку и да е смешно,
на крајот од денот цената изгледа така. Е па затоа изгледа рейтингот така на претијата. Е па затоа изгледа и... Ако е тоно... Меѓу другот. Меѓу другот. Да. Е сега. Желбата на Зечевиќ и Ковачевски да се вградат во бизнисите каде што веќе се вградени овие од картелот од Струмица носи до своевиден судир внатре структурен и полека почнуваат работите да излегуваат на површина. Ај подсетиме, што беше идеологија на социјал-демократска ориентација в градујање у бизнеси на лидерите? Тоа, не, подсетиме, вака чисто. Социјална држава, правда така, и така натаму. Јако јавно здравство. Јако јавно здравство. Јако јавно образование. Све од ова е оштетено. Јака полиција. Се од ова е оштетено. Е сега, да вратам, извини, се слушам. Социјал демократи, комунисти, ви имате една и патриотска црта и така беше исто? Апсолутно. Добро, чисто прашам. Сега, да, за... само овој ќе ти дозволам после. Mm-hmm. Има, да речеме, пар министри во оваа влада, кои Зечевиќ некјат да го видат. Као, например? Као, например, Лјупче Николовски и Оливер Спасовски. Добро. Луѓе кои си тераат тотално свој филм, кои велат... Ние сме ортодоксните и вистинските представници на заевизмот. Тука не си ти. Ние сме тие кои гинеа по улиците од 2015 година во Шарената революција. Иако, знаеш... Види, гине, лепен, дай, ама не, види, на нас од страна се тоа не изгледа смешно и е смешно, но тие не гледаат на овие историски дешавки со нашите очи. А тие се херои. Тие гледаат со очи дека тие направиле некакви вистински промени во обществото и ние се согласуваме само што мислиме дека се на полошо промените. Ага, и? А тие мислат поинаку затоа што лично живеат поубаво. Сега клошари биле, сега имаат добри аута, купуваат станови, шетаат и така натаму. Дубај го виделе, ова виделе, она виделе. Мада селјачко е да идеш у Дубај, ама нема веса. Тоа е суштинскиот... судир и во сето ова сега влетуваат председателските избори каде што Стево Пендаровски, кој е буквално во раскол со сите тамо, ги оговара сите кај стигне, бара да има втор мандат. Лјупчо, бе, ја го терам цело ова на дообјаснување како народ гласа програмски расколит. Ти ко Стево Пендаровски ми го истера или тоа е суштината на расколите тамо? Тоа сакам да ти кажам цело време и не ме разбираш. Значи, во СДСМ нема идеолошки раскол, затоа што за да имате идеолошки раскол, треба да имате идеологија. Абе, до, види се. Значи, тоа е основата за идеолошки раскол, е да имаш идеологија. Mm-hmm. Различни планови за тоа како треба да изгледа Македонија. Во СДСМ никој нема план воопшто како треба да изгледа идеологија. Они едино си имаат луѓето план како треба да изгледа нивниот двор, куќа, нивниот автомобил. Ма добро, тоа не е идеологија, бе, тоа е срамота. Е, па за тоа не е идеолошки раскорот, нели? Добро, ме види се, ај се да се вратиме се. И на последните избори има впечатлив, околу 200.000 души заокружува се на локалните избори. Значи, тоа е бројка пристојна, од таа бројка многумина се слушатели и гледачи на нашо радио. Слотно огромен поздрав до нашите... Да. Слушатели од СДСМ не сме. Тие не мислат така. Тие мислат дека која заокружуваат СДСМ, заокружуваат што? Еве токму затоа го терам на така муабетот. Тие мислат дека јадрото на тоа асномско СДСМ значи сочувување на Македонија, сочувување на оваа етничка, културна, верска разноликост во Македонија и паткон европска интеграција, предпоставувам. Меѓутоа дека јадрото е сепак чување на придобивките на Втората светска војна, антифашизмот и на крајот на кришата чување на придобивките на изградбата на Македонија од 44-та година до денес како држава каде што единствено место кај што штити македонскиот народ и неговата култура. Е. Доколку ова се нивните ставови, треба ја да бидам лидер на СДСМ, не таче. Во право си. Да бидам искрен. Во право си. Ако ова име програмската определба. Затоа луѓето го заокружуваат СДСМ. Се зборувам. Ако прашаш зашо тие луѓе не го заокружуваат ВМРО, тие мислат дека ВМРО не ги дели овие вредности. Тие така мислат. Се на еден или на друг ги дели, може би малку така, помалку. Да, тие така мислат. Ај сега да се вратиме сега на темава.
Зоран Заев ја држеше жашмата дека, се извинувам за зборот, дека тој фактички стои за овие идеи. Така. За разлика од Црнилата на Груевски, на ВМРО и така, тоа беше неговата ваќа. Тоа се распадна како кула од карти. После тога, првата година владење? Не, после првата година. Требаше долго време. Мислам дека последна шајка во ковчегот на верувањето дека Заев има идеологија и дека ги брани овие вредности, беше оно интервјуто за БГНС. Да, тука се сруши како кула од карти. Значи, сам пази, патеката беше долга. Патеката беше од 1 евро за Вицето до интервјуто за БГНС. Уште една работа. Немој да мислиш дека СДСМ како структура стои зад промената на името и зад преспанскиот договор. И кој стои? Луѓето беа изложени и навистина поверуваа дека тоа е некој бајпас, дека тука некои многу мудри глави седеле, ја змислиле и решиле дека ова е некој бајпас што ќе доведе до тоа Македонија да полете кон Европа. Еве, еден слушател има да. Интересен став, вреден да се полемизира, вели, не се работи за раскол, туку едноставно членовите на СДСМ веќе немаат интерес да гласаат за нив. Еве, објаснуваме зошто. Сега, не го цртаме ова. И сега, значи, од која се виде, значи, послано интервјуто на БГНС, виде тоа дека преспански договор исто така било едно, како беше, all in. Еден коцкарски потек на човек залутан во политиката. Еден коцкарски потек на ситен криминалец, кој ше внесе државата во една тотална неизвестност. Потоа, ова ширење во на ДУИ, не знам како да го пишам, повампирувањето на ДУИ, ова расширувањето на ДУИ, нема амнестија тука. Многу мина луѓе мислат дека нели како беше она сега, не знам, тука некоја фракција на Заев, па Заев го возможи ова. Баш кога шо гледате е цената за изборот на Стево Пендаровски. Една од ратите за отплата на кредитот кон ДУИ, огромен. Да. Очигледно е дека има огромно незадоволство кај членовите на СДС. Заев да се амнестира од ДУИ не може. Па он го отвори патот за ова да се случи. Добро, за волја на вистината сега да бидеме. Дури Заев заслужува да бидеме фер кон него. Што? За волја на вистината, Заев по последните избори, нели, на кои успеа да формира влада, тој сакаше да го продолжи патот без ДУИ. Значи, да бидеме објективни, тој на последните избори, веднаш по изборите, дури е сега ќе кажем отворено, јас сум сведочел дека дури беа подготвени и левица да ја земат на еден или на друг начин, па дали и малцински да им крени така натаму, 2020 бе на тие изборите изборам. Како ќе ја земат, кои уште тогаш беа јасно дефинирани? Ама не, целта им на СДСМ тогаш им беше, отворија канали за комуникација со ВМРО, отворија канали са, јас... А, добро, те разберам што се кажеш да кажеш. Значи, он математика, гледаше како да стигне до 61. До 61, да. Ја гледаше таа математика, сакаше да го занемари ДУИ, да го тргне ДУИ, Зоран Заев. Е, сега. Не, мислиш 2017. Не, после, следните. И на следните, дури уште поизразен беше тој конфликт. Како кога 2019, што направи? Како беше Стево Пендаровски избран за председател? Е, па, дано, на следните избори Заев имаше, јас сум комуницирал со во тој период по тие избори, додека од изборите додека сакал да ги зезне, се формираше влада, јас комуницирав. Добре бе, до тоа. Значи само секунда. Јас комуницирав со луѓе од неговото најблиско опкружување, што стојат пораки во телефонот во WhatsApp. Само не сум ја кретен као некој новинар се да седам да ги вадам. Нема ни да ги покажам на никого. Но во тие моменти најблиското обкружување на Заев се противеше на идејата влада со ДУИ, затоа што знае дека поставеността е таква што ДУИ ќе извади катаната. Што нема пружи рака на ВМРО тогаш? Се обидува. Е како? Се обидува. Се обидува, но тогаш ВМРО велеше, не, вие ни ги украдовте изборите, сега такви муабети. Што идеја, точно? Во голема мера точно, беше да, и така. Значи, да бидеме објективни кон вистината. Заев сакаше по последните избори да расчисти со ДУИ. Е, како ке расчисти? Не успеа. Како? Не успеа. И откако не успеа, се покори и сега имаме влада
каква што имаме и дури мислам, значи тврдам, дека главната причина за политичкото повлекување на Зоран Заев, иако имаше нели мандат до 2024-та, по локалните избори, Зоран Заев не се повлече ради изгубениот легитимитет, да не се залажуваме за тоа. Како? Па не е веќе премиер сега. Добра, ама не е во политиката? Па веројатно од позади ги прави работи што ги прави Миле Зечевиќ, а се обидува да го тргне него од кај Ковачевски за Миле Зечевиќ да биде на негово место. Тоа му идејата. И тоа е расколот. Еве, суштината на расколот, пола саат ја најдовме. Кај е проблемот сега со Заев? Тој се повлече првенствено затоа што веќе не можеше да издржи ситуацијата со Дуи. Не можеш. Затоа што Дуи му влезе во секој бизнис, Дуи правеше многу повеќе пари од него, Дуи беше главниот мотор, главната причина зашто обстојува таа влада, и Заев ја виде интенцијата на Дуи по локалните избори на кои СДСМ беше декласирано, знаеше дека Дуи ќе биде главниот играч, а СДСМ ќе биде малцинскиот партнер во таа влада. И тој, таа улога, таа незавидна позиција да биде малцински партнер на Дуј му ја препушти на Димитар Ковачевски. Договорот, се гледа кој бил договорот за избор на Стео за председател. Ама тоа е предходно. Ама без разлика. Дали договор... мислиш ти дека Заев е човек способен на било каков договор да обстои? Добра, ама договор... Он во децата се колнеше дека името нема да го смени на телевизија. Така е, го гледа. Го... на митинзи. Е па се, зашо Али Ахмети би го почитувал? Ама резултатот е паритет. Сада сама Дуј. Паритет, така? 32 минута од емисијата, одиме со блок на реклами по кои се враќаме во вториот дел на емисијата да дознаеме кој е пеколниот план на Миле Зечевиќ. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер. Ивица, знаеш ли кој е клучниот проблем што му го забележуваат на Ковачевски внатре кадри во партијата? Кој? Главниот проблем е тоа што ги има собрано сите така наречени медиумски перјаници, што не се перјаници баш, затоа што за да бидеш перјаница треба да бидеш писмен. Значи, основата да бидеш перјаница треба да бидеш писмен, така. Да. Но ги имаат собрано околу себе пар медиумски перјаници кои порано прилично придонесоа нели за ВМРО-ДПМН да изгуби на последните изборни циклуси, зборувам да речеме за парламентарните избори, затоа што ВМРО реално имаше сериозен проблем тогаш. Главната медиумска експонажа им беше преку добар збор, ова експонажа. Добро. Нели кој се користи во саркастична конотација. Се експонира преку луѓе кои повеќе личат на шофери, нели, во ЈСП, што личат на новинари. Да. Е, сега, тоа придонесе на вистина лошо им се одрази, затоа што станува збор за структури кои порано се шлаеле по полиција, по ова, по она. И едновно, кој ќе ги видиш, немаат нарав, немаат ништо, уличари, и сега сите тие си ги се од кои до вчера нели беа најголеми поддржувачи на ВМРО, си ги собра СДСМ. И тоа беше, тоа е главниот проблем. Затоа што внатре во СДСМ, дури во ова тело, има навистина писмени луѓе сега. Радмила Шекеринска со тој полусвет не може да седи. Радмила може да пие кафе со мене, може да пие кафе со тебе, независно како размислуваме, да, бе, значи, ме свагаш, независно на која страна сме, кои се нашите погледи така натаму, имаме едно интелектуално ниво, да бидеме пријатели со неа. Овие луѓе немаат и не може да бидат прифатени. Сега, да кажеш, не мора да бидем, да седиме на маса. Да. Јасно, и да правиме, да издржиме муабет. Да издржиме муабет, да. Некој нормален муабет. Нормален муабет, уште немам слушното, да видиш ви кажеш. Никогаш. Никогаш, да. Е, сега проблемот е што тие сите се на сфера на влијание на СДСМ и внатре во СДСМ, која важи за прилично елитистичка средина, барем овој Скопскиов дел, од една страна е малко различно,
овие луѓе не може да бидат сега прифатени како opinion makers, како луѓе преку кои медиумските балони се, ама не се прифатени, пуштат и така натаму. Ти гледаш дека се прифатени? Не се, епа тоа е проблемот и тоа од тука доаѓа расход, затоа сега сам вика вие ги собравте, вика му велат на Мартин Костовски, ги собравте, вика најголемите отпадоци од ВМРО, нас вика не запоставивте. Тоа е суштината. А ВМРО си направи една одлична услуга. Малце ги збунија сега, знаеш. Да. От тоа дека е црн дјавол Никола Груевски до Никола Вратиси. Да, бе, епа тоа, тоа е таа машинерија. Да. Машинерија. Тоа мотор, ми каде че... тука внатрешна... За... Да. За кое зборува? Да. От тоа дека дај Боже да остане Мицковски лидер на ВМРО ДПМН затоа што вечно ќе владееме, до тоа еј, он е антиевропеец, он кога ќе стане премиер, не знам што ќе се случува, чекаве се. Едно и друго, вон, или не иде едно со друго. Или вечно ќе владеете, или знаеш. Абсолютно. Нема логика. Така. Абсолютно. Другото што има логика, види, драматично е паднат квалитетот на, на дебата кој што излегува таму. Значи, на времето... Дори види, ја мислам дека на времето едноставно тие се возеа на на неколку структури кои што ги градеа паметни луѓе и тоа го заменуваа за идеологија. Ме разбираш? Например, еве, професорот Милчин преку Отворено општество негуваше некоја, некоја дебата, така? Може да се согласуваме ние со таа не дебата? Не само тоа. Може да не се согласуваме, не така? Не само тоа. Беше, меѓутоа негуваше една... Сериозен, беше сериозен во пристапот тој институт да се обезбедат и кадри кои ќе значат нешто во, да, во оваа држава, да се обезбеди едукација за тие кадри и така натам. И, значи, и овие се лепеа дека тоа е нивна идеологија и дека тоа се некои нивни идеолози. Не беше така. Не беше така, така, намерата беше сосем друга на, така, на, е, на другата сега, страна. Еве сега кога го нема тоа. Намерата, намерата беше да речеме да се спречува дискриминацијата над одредени групи во земја, не беше намерата Мила Царовска да биде министер за труд и социјална политика која ќе укинува центри за деца со посебни потреби. Или пак намерата беше зона население кој доаѓа од нели ЛГБТ заедницата да има еден достоинствен живот, еден живот кој... Добро, ма ке... не беше само тоа, бе, малце пожирате. А сада се ме тоа го вулгаризираше со тоа што на фонд прави операции за промена на пол да, да ги плаќа фондот, нешто што во свет го нема. Не и не го заборава, и не мрдна. Го забележуваш ова? Не пипна ништо врзано со, еве, правата на ЛГБТ заедницата. Не само што не пипна за ЛГБТ заедницата. Во Македонија воопшто не е подобрена и ситуацијата со жените, да речеме, ајде. Не ли таа партија е малце по-феминистичка од ВМРО? Ај види го составот на пратеничкава група една и на пратеничкава група друга, гледаш една дискрепанца. Гледи ги... Гледи ги министри, министерските да. Позиции. Не. Прем, еве сега, минатиот пат Петрит вадеше дека имало во историјата влада која има помалку жени, но ќе се согласиме дека има многу малку жени во оваа влада. Абсолютно. Славјанка Петровска, Бисера за култура и... Ама не, глед се. За добро владење Грковска. Имаме драматично влошување... И за труд и социјала, во делот на мејчинството. Е, 5-6 некако. Во делот на мејчинството. Значи, социјал-демократска партија. Па мајко му, ако нешто треба да направи социјал-демократска партија, е да го заштити мејчинството. По-лоша политика женска од оваа нема. Една неолиберална, уште знаеш шо фали? Да има возможност на газдиве да отпуштат бремени работнички. Уште тоа. Хајде, и тоа. Хајде, и тоа. Суштината е дека СДСМ во моментов од внатре има сериозни проблеми. Голем дел од нив до писање на Мартин не ги гледавме. Не ги гледавме. Од сега почнуваме полека, почнуваат да излегуваат на, на виделина и факт е дека Максим Димитриевски не е единствен. А во однос на Максим Димитриевски, оној тренд кој е приметлив е дека тој веќе се појавува на анкетите за истражување на јавно мислење.
веќе има огромен број на огромен. Некаков број се, огромен не можам да кажам. На некаков број на поддржувачи надворе од статистичката грешка и може да значи сериозен удар за СДСМ на наредните избори. Особено затоа што Максим Димитриевски во себе ги има имплементирано голем дел од постулатите на вистинското СДСМ. Mm-hmm. Е сега, дали ќе успее Максим да го операционализира ова на терен, е работа која му останува него како задача и е негова одговорност. А, добро, се враќаме сега. До сега... Имаме најави. Имаме најави, но некако овие најави ми се премногу бавно оди формирањето на таа тука, структура. Е, види, и... да се согласуваме. Се согласувам. Премногу бавно и дури како да го губат, како беше са овој збор што е се популарен, моментумот, нели? Да. Добро. И не видовме една екипа. Она што сите ние... Не го гледаме. И она што гледаме е... Он, факта да, резонанс со социјал-демократскиот гласот. Но, што сите сакаме да го видиме е покрај него да има 5-7 кадри кои се докажани, кои ги знаеме од порано. Да видиме основачко собрание прво сакаме. Да. Така. Кои ги знаеме од порано, кои оставиле некако прак. Или кои што не ги знаеме од порано, но се интересни. Но имаат политички талент. Еве, така, имаат политички, имаат биографија. Да. Значи, се согласам со тебе целосно. Значи, до сега тоа не сме го виделе. Да, не, до сега гледаме премногу генерали се, малце да видиме и... Апсолутно. Фронтовски офицери, можеме така да кажеме. Тука да. Неговата задача е пресудна во однос на тоа дали ке се... Во еден момент само еден човек може да го спаси СДСМ. Ви се извинувам на сите слушатели, пријатели од СДСМ, што ги кој според тебе? Тоа е мојата анализа. Тоа е само Максим Димитриевски. Аха. Во... Со секој друго сценарио, доколку сега Максим Димитриевски на овие избори, одделен од СДСМ, освои значителен број на гласови и по избори се врати во СДСМ, тоа може да значи некаков спас на таа политичка партија. Добро, не мора да се враќа. Зошто се враќа? Секој да бидат во некаква коалиција или било што, да се залепат. Се бори за бирачкото тело. Зошто се враќа? Доколку? Зошто се враќа мртва структура? Он се бори за бирачкото тело. Ако не се врати Максим Димитриевски, тоа значи дефинитивно крај за СДСМ. Ама зашто се враќа? А ти викам, борбата е за бирачкото тело на СДСМ, не е за структурата. Што ке му е структурата? Што добива со ова што гледаш како структура? Бедаш таму некој вреден за внимание? Ајде што ке му е тек околу што нозе? Што велат слушателите? Не, те прашам, што ке му е тек околу нозе? Добро. Он се бори за бирачкото тело. Сепак има таму една, како да кажам, еден херетич, едно наследство. Добро. Што вреди да се остави, да се зачува. Ако не друго, многу штабови имаат низ цела држава, оставштени од некогашната СКУ. СКМ. Угу. Ајде да видиме шо велат слушателите. Да видиме. Боцевски е во право, вели една слушателка. СДСМ тоталитарна партија, еден сега секта. Сега секта не би ги нарекол, но... Не, беа, види, беа партија на единствената партија во едно партиско систем. Перо вели Радмила Шекеринска, интелектуално ниво и прашалници, ха-ха. Па таа се дружеше со Боке 13 и Катица 6-ица. Е, сега тоа е проблем, да. Тоа... Сега, значи, ние не го коментиравме дружењето со Катица. Сега. Политичкиот, како се вика тоа, политичката етика на Радмила Шекеринска. Точно. Ја коментиравме не како фигура, како фигура. Радмила е навистина образована жена, да. Интелектуалец, паметна жена, никој не може и, да... Да, и токму затоа, убаво забележиле, тоа не може со Катица некако да се склопи во една... Да, и веројатно посол... тоа што не, сега ја нема на политичката сцена е веројатно резултат на тоа што се обиде да се спушти во своето ниво поради за мене неразбирливи дека може би прична. Сега требаме да одиме со жена за кандидат за председател. Не знам дали го видите. Сега не знам на кого мисли. Ако мисли на Радмила Шекеринска, ја има нашата јавна поддршка, затоа што сметаме дека Шекеринска би била одличен кандидат за председател, затоа што председателските избори се единствени кои ги нема изгубено. Чекай се, штета што нема и со рекламио.
Е, тоа е жалосно за Незе. За Незе, значи, секојаш која беше демократската проверка, не успеваш. И еве, почитувани слушатели, да, гледате. Ние можеме некого и да го одбраниме, да, и да го нападнеме за истата фигура пред не, само... Ама и едното и другото е точно. Ова е исправна забелешка. Секојаш која народот бираше, не ја избра Радмила. Значи, Радмила, како лидер, нещо... Нещо има. Да. Симеон вели, Зоран Заев е тръгнат от власт заради влезот на Huawei опрема и техника во Македонија. Не е точно. Ова е некој мит, што се шири низ. Скопје преку договорот со Вучич и влезот на МСАТ, на МТЕЛ, мисли веројатно, во Македонија. Америте не ги сакаат 5G предавателите на Huawei. Еве една тема за глобално размишлење. Ови е еден таков заговор за кој да, и самите не сте свесни, затоа што проверете во спецификациите со кои има договор МТЕЛ за кој говорите, и МТЕЛ користи опрема од Vodafone, во, а не од Huawei. Македонија, во Македонија. И во Србија пола-пола си. Во значи, Македонија се, значи, затоа што земја членканата во Србија имаат подголема слобода. Не. И да, во Србија, значи, користат во... на Huawei опрема МТЕЛ? Дел. Ама не во Македонија, тоа ти кажа. Значи, и, но во Србија исто користат Vodafone. Користат и во Босна и Херцеговина, каде што имаат пред, исто или, бизнес, и таму користат Vodafone. Така што? Тој муабет дека ради Huawei го тргнале Груевски Заев американците, тој... Повед ве молам, нема врска тоа. Знам дека звучи атрактивно, знам дека звучи како некаков заговор, но едноставно тоа не е точно. Питко е. Да. Дали слушнавте пред два дена што каже Лазар Еленовски, како ги критикуваше СДС безвлакно на уста, дека ништо не работат и не знаат? Да, го приметив дека во изминатиот... Ја не го видов. Добро. Тука е Лазар бе? Мислам дека да. Ја го приметив на Facebook дека има некакви активности, слики, цитати, колумни и така натаму. Имаше едно гостување, ако не се лажам. Може да го поканиме господинот Еленовски, за него велат дека сака да почне кампања за председателски кандидат. Дали независно ли за некој од страниве, не знаеме. Тој сака да направи едно, да се продаде, знаеш, она, како слика за идеален председател, затоа што доаѓа од СДСМ, бил министер во влада со ВМРО ДПМН, не го мразат ВМРОвци, мислам дека не го мразат и во СДСМ, има мешано етничко потекло, така беше Ивица, и да, на татко неготинченец, генерално е македонец, нели, и мајка има албанка, и сака да биде еден модел на да го презентира мултиетничкото општество. Видов дека постовите ги пишуваат двојазично. Може би господинот Еленовски има намера да да влезе во председателска трка. Ќе види. Може би, зашто да не види. Убаво како беше она на мао, нека цветаат 1000 цветови, така. Да, па ќе видиме како ќе се одрази тоа. Значи, да видиме што има други коментари. Значи, ова со Huawei кажавме дека баш и не е. Добро вечер, поздрав до вас и гледачите. Сега не знам од каде сте. Ама во Скопје е далеко од вечер. Утро е. Тука нешто го пцујат Заев. Тоа нема да го читаме. Вели, ја изгубија идеологијата, ја избрка интелигенцијата, лагата и криминалот, им се најголеми успеси во раководството по тона. Далје? Тоа се, има повеќе коментари. Добро, дел филтрираш ради... Па не дел, голем дел ги филтрирам, затоа што, за жал, политичката култура во Македонија. Добро, ме има и коментари баш и не. Има и не еден набој, морам да признаеме, кај членството и симпатизирите на СДСМ, мораме да го признаеме тоа, не ли, Лјупчо? Богдан Илиевски вели, добро вечер. Е царска, дали да ја слушате? Ја слушнав, кај царска вчера во емисија рекла дека не представува проблем за подржава бугарите да влегле во устав. И сега како ти кажам, некој што е избран
Ма не може од правнички аспект да зборела. Дека не е против уставно бугарите да влезат во устава. Тој би председател на Уставен суд, како може да се изјаснува за тема што е политичка тема? Да. Тоа е... На што личи ова? Сериозно мешање на не, извршната законодавната судска власт. На што личи ова? Како може... Не, добро, уставно судската власт е нешто посебно. Но токму затоа. Значи, има жена... Политичката волја ќе се преточи во устав. Вака или онака, така? А не може она да толку. Она треба да биде поинаков арбитар тука. Чим Кацарска влегла во дневно политички коментирања да биде аналитичар, тоа многу добро ги поценува сите пресуди кои ги донела во низината кариера од 27 април, па се и се што тама што судеш и зашто генерално ја наградија. Да ја добие таа функција. Ова е преседан поради за кој во некои нормални општества се губи функција. А се губи функција? Кога уставен судија се меша во дневна, дневна политика. Како може тоа? Тоа е недозволиво. Нема нешто по-недозволиво во политиката. Нема лудове. Како лудове. Да ја кажам? Значи, биди, уставниот суд има една димензија. Значи, они имаат се знае дека треба да го бранат уставниот поредок, ама не може во жива политичка дебата да се меша уставен судија, поуште и председател на уставен суд. На што личи тоа? Да. Сега, никој не го одзема незиното политичко право да седне да гласа. Така? Ке се излезе, ке се гласа на избори, ама не може со ова да се занимава жената. Да. Еве, слушај, не познавам друг пример во светот каде уставен судија председател шета по емисии и дава политички изјави. Се разбирам. Ја не познам. Дали го следи... Не, за емисии има. Не е во редот уставен судија да излезе во медиуми, никој тоа не го спори. Оливер вели, дали го следите што кажува Јанев за враќање на уставното име, постојано им пишува на нашите политичари том Словенија. Живе, не живее во... Словенија, тој господин живее во Србија, тоа што го пишува нема... Не е така. Е негов став. Тоа е негов став, но тоа не е така. Затоа што... Да, тоа е негов став и тоа е тоа. Да. Неговиот став недоволно ги одразува правните, меѓународно правните, но и политичките состојби во земјава. Во им... Сите сме за враќање на името. Но тоа не може да биде вратено така потребно. Тоа е една не, утакмица. Нема да, тоа е тема која што ќе се држи отворена, но... и нема преку ноќ да се разреши. Тоа разрешувањето на таа не е со финта. Да. Туку е со долг политички процес кој што ќе бара неколку генерации. Маријан вели, вистинскиот Максо не е тој што се продава на народот и тој добро си го наплати своето владење, распрашајте се по Куманово. А, да го поздравиме и штабот на СДСМ, рано станале, добро е. Како не е така, велот дека Јанев бил најдобар правник за меѓународно право во регионот. Не. Не сум е, баш то, сигурен не, во тоа. Не е тоа. Дека за најдобра правници во регионот треба да се видат оние кои што... Застапувале пресуди пред меѓународни судови и правили. И ке видиме, например, дека во регионот најдобри правници имаат две земји. Еве сега да види колку го шириме регионот зависи. Едната земја се вика Грција, ако не го шириме премногу, ако малце поише го подрашириме, тогаш далеку и појаке и од Грција, Турција, Италија, Австрија, сега Словенија. Не, Словенија не е во таа лига. Љупчо, не. Али Игор Јанов е далеку, да. Ја Воин Димитриевич, мислам дека е веќе покоен. Добро. Во однос на Игор Јанов, Воин Димитриевич беше југословенска величина. Огромна. Ма не мислам дека не се ни бави со... Е воин, така? Ама не, проблемот во Македонија е што, еве сега дури и неправедни сме кон господинот Јанев, господинот Јанев дури не е ни меѓународ... Мислам дека е политолог, не сум политиколог е, да, не е ни му експертиза меѓународното право. Да. Е сега, политиколози во право кои се замешаат, тоа е таква каша попара... Не, политолози може од нивни аспект да го анализираат правото. Да, ама не можат да креираат правни решения. Да. Да, Јанев не е по меѓународно право, така што не ни може да го мериме со било кого. На кришната во Македонија, врвен за таа работа, мислам дека и тебе ти беше професор, е Сашо Георгиевски, сегашниот декан на правниот факултет.
Тој има и во странство завршено Тони Десковски е... Не, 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 во меѓународно јавно праворно се знае кој е реперот Сашо Георгиевски. Еве, Пејковски, Томе вели 33 години живеам во европска држава, никогаш немам видено уставен судија на ТВ емисија. Па, ние сме реалити шоу во голема мера. Како, како вели? 33 години живеам во европска држава, никогаш немам видено уставен судија на ТВ емисија. Јас сум гледал. Да, не, они излегуваат, ама не коментираат дневна политика. Не бе сум ги гледал и овој на францускиот, и на германскиот, и на шпанскиот, и на италијанскиот уставен суд. Врвни луѓе се тоа. Излегуваат, ама далеко од тоа дека Петпарачки... Зборуваат за, не зборуваат за дневна политика, се знае кој зборува за дневна политика. Напад на State Department од кинески хакери украле 61 имейлови. Ајде. Добро. Боцевски, тука негде да го затвараме Дукенов. Па би требало за ово утро. Утре ќе имаме интересен гостин. Утре ќе добиеме на тежина, може така да кажеме? Да. Гостинот кој го имаме утре е од сите гости кои така редовно ни доаѓаат, често ни доаѓаат, кој ми е омилен. Затоа што си го имаме тоа, Војвода Сердар и така. Еј да, утре ќе биде, нема да се трпите вие деца, али добро, оке. И представува свој виден репер во македонското новинарство. Ке може ја тука да го намалувам ефектот Војвода Сердере? Да, тоа ми е знае. Станува збор за ни помалку, ни повеќе големиот и физички големиот, тоа, Горан Момировски. Почитувани слушатели, ви останете со 107.4 FM. Уживајте во денот. Се надевам дека ви бевме интересни и да знаете. Ивица се разбира во политика и се е тоа окей. И за програмски решения, и за се. Но во Македонија најчесто расколите се за пари. И во фамилија, и во бизнис, а бога ми, и во политика. Кај не секогаш парите се реперот... Да, со тоа што политика на крајот народ мора да гласа. Така што ако расколите за пари завршува трагично. Тоа е тоа. Дали ќе заврши трагично, дали народот уште еднаш ќе биде излажен во некој нареден изборен циклус и свесно манипулиран. Тоа останува, видиме, ние, нашата улога е само да бидеме хроничари на едно време, време-невреме, кое трае веќе предолго, од 2015-та не сме имале една рамна вода на македонската политичка сцена, секој ден потреси, секој ден нови работи, а во тие потреси кои ги преживеавме сите овие години, од секој од нив излегуваме се посиромашни, додека тие излегуваат се побогати.